како резултат на партнерството помеѓу граѓански асоциации од неколку држави од регионот. Пред 8 месеци започна да се спроведува програмата Транснационална коалиција на граѓански организации на Југоисточна Европа за заштита на жени и деца од трговија со луѓе и родово базирано насилство СТОП. Носител на проектот е Ромскиот демократски центар од Србија, со неколку партнери, меѓу кои многу важна е улогата на првата детска амбасада во светот Меѓаши. Првата детска амбасада во светот Меѓаши од почетокот на оваа година започна да спроведува регионална програма која што се однесува на коалиција на граѓански организации кои што работат на полето на борба против трговијата со жените и децата и родово заснованото насилство. Оваа програма, како што веќе споменав, е регионална и во неа сме вклучени организации од неколку држави од регионот. Тука е вклучена Србија, тие се и носители на самата програма, Босна и Херцеговина, Косово, Албанија и во Република Македонија, значи детската амбасада Меѓаши ги спроведува активностите. Инаку оваа програма е финансирана од страна на Европската унија преку ИПА програмите. Активностите се предвидени во неколку фази. Прво е предвидено да се направи истражување кое што веќе е и завршено за тоа каква е состојбата по овие прашања во сите споменати земји кои што сме вклучени во програмата, а потоа врз основа на наодите од тоа истражување, кое што главно беше посветено на легислативата, односно законодавството, како ги дефинира овие прашања законодавството, какви превентивни мерки се преземаат, потоа каква е перцепцијата на граѓаните, односно на општата популација за овие прашања, строго значи истражување кои што се посветени на трговијата со луѓе и на родово базираното насилство со акцент на децата како жртви. Врз основа на наудите од овие истражувања ќе бидат направени модули за обуки на граѓанските организации, потоа ќе бидат вклучени тука и надлежните државни институции, значи преку една заедничка соработка да направиме заеднички планови за тоа како би можеле да би работеле во иднина на овие прашања, а се предвидени и одредени студиски посети во други држави, за да се види како овие држави работат таму и што од тоа што тие го спроведуваат таму би можеле ние во Република Македонија да го преземеме. Децата се најранливи и голем дел од нив секојдневно се соочуваат со опасности од насилства, искористување, киднапирање. Над 10.000 деца мигранти биле и се жртви на детска проституција, трговија со деца и злоупотреба. И младите девојки и жени мигранти честопати паѓаат во мрежата на трговија со луѓе. Во оваа програма особено акцент се става значи на жртвите на трговија со луѓе кои што доаѓа значи преку мигрантите, односно овој мигрантски бран на луѓе кои што доаѓаат од завојуваните подрачја, затоа што одредени бројки говорат дека има значителен број на деца кои што се без придружба, па од тука значи постојат одредени мислења дека овие деца кои што доаѓаат без придружба се често пати постои можност, значи се потенцијални жртви на трговија со луѓе, па од тука детската амбасада Меѓаши работеше 3 месеци во Табановце, во прифатниот центар во Табановце, со децата кои што беа таму, одреден вид на работилници, со тие дечиња што се таму, а сега ќе имаме уште 3 месеци, значи почнувајќи од во овој период ќе имаме уште 3 месеци каде што ќе работиме со овие деца таму. Инаку самата програма која што споменавте и која што споменавме и трговијата со луѓе, особено со деца, говори дека податоците говорат дека Република Македонија е земја како потекло, значи од каде што има деца што се жртви на трговија, земја која што е транзит и земја која што е дестинација. Инаку ова трговијата со луѓе е криминализирана во Република Македонија согласно кривичниот законник, е кривично дело и треба се преземаат, односно и се преземаат мерки за заштита на жртвите. Се преземаат навистина доста активности, има национални планови, значи на ниво на цела Република за борба против трговијата со луѓе, има акциони планови,
Понатаму има и одредени превентивни мерки. Ние како организација секогаш се залагаме за тоа дека треба да се работи на превенција, че секогаш подобро е нешто да се превенира отколку да се действува после тоа, како децата можат да се и само заштитат, да не станат жртви на трговија со луѓе, како може да препознаат одредени начини кога се намамувани или слично за да влезат во тој ланец. А доколку се случи, тоа сепак тука се правоформите, индикаторите како може тоа да се препознае и какви мерки на рехабилитација после тоа да се преземат. Оваа програма има за цел да го поттикне вмрежувањето на граѓанските организации за размена на знаење и вештини преку застапување за теми поврзани со илегална миграција и последиците од тоа, како што се трговија со луѓе и родово засновано насилство, додека се транзитира низ југоисточна Европа. Намената е за жените и децата жртви на трговија со луѓе, жените и децата потенцијални жртви или жените и децата во ризик. Потоа надлежните институции и меѓународни организации кои се занимаваат со прашања поврзани со илегалната миграција.